од изборите во јуни 2012-та, ова е прва реконструкција за премиерот Самарас. Канал 5 присуствуваше на еден од собирите кои што ги организираа Златна Зора овде во центарот на Атина. Што еден генерален штрек овде во Атина заврши со инциденти со запалени канти за отпадоци, со голема полиција, големо полициско обезбедување, со Молотов и Созовец. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. За прв пат на денешниот протест, грчката полиција употреби 2 од 5 цистерни за вода. Со топови се обиде да ги растера демонстрантите кои што ја нападнаа со молотови коктели. Ова е тоа што остана по денешните инциденти и немири во центарот на Атина. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Собствениците на камиони и цистерни во овие моменти се обидуваат да влезат во грчкиот парламент. Бил Клинтон последен пат ја посети Грција во 1999 година како председател на Соединетите Американски држави. Првата официјална посета на бугарскиот председател овде во Грција завршува денеска со посета на Солун. Ова е парчето на екипата на Канал 5 од новогодишната пита што денеска се кршеше во грчкото министерство за надворешни работи. Портпаролот на грчкото министерство за надворешни работи на денешниот редовен брифинг со новинарите уште еднаш повтори дека доколку има волја од македонска страна, тогаш Грција е подготвена уште утре да се согласи за решение. Статистиката вели дека во досегашните меѓусебни дуели Барселона е поуспешна од Панатенаикос. Блаограна овде на стадионот ОАКА во Атина ќе брка 3 бодови за прво место во групата. Агендата 2014 како еден од приоритетите на грчката влада Димитрис Друцас ја представи денеска. И оваа година традиционално по 8 пат се одржа парадата на гордоста овде во Атина. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска. Работените во ЕРТА со нетрпение го очекуваа исходот од втората лидерска средба во премиерската палата. Околу 7000 полицајци беа ангажирани за безбедноста на германската канцеларка. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.